United Youth од Кочани вчера успешно ја реализираше втората работилница на тема како да се стекне стабилност за време на промени. Работилницата се одржа во спортската сала со почитување на сите мерки за заштита и безбедност за учесниците. Активностите започнаа со воведна им презентација на организаторот United Youth, кој што ја промовираше својата работа, но и преку видеопромоција ги претстави проектите на Erasmus Plus програмата. Денес сме на работилница број 2, одржана од страна на United Youth, на која стана збор за решавање на конфликти и учеството на младите во нашето општество. Во текот на оваа работилница промовиравме идеи за Erasmus Plus програмата, а и проекти на кои што нашата организација е партнер. Во текот на оваа активност се организираше презентација, работа во групи, симулација и проверка на знаење со помош на квиз. Наредната недела ќе организираме вебинар на нова тема, па ги повикувам младите да учествуваат и да ги следат објавите на нашите социјални медиуми и на нашата веб страница. Дебатата промовираше идеи и лични искуства кои досега за голем број од младите од Кочани биле анонимни и непознати. Во крајната фаза, учесниците имаат можност да ги проверат своите знаења во областа на финална евалуација, учествувајќи во Kahoot квиз, одговарајќи на прашања поврзани на тема на работилницата. Наредна активност на Здружението United Youth е Венибар средба на која се поканети сите млади учесници да бидат дел од истата.